Зимата е веќе почната. На овие ниски температури повеќето граѓани се во своите топли домови. За жал, не сите имаат таа можност. Вчерашни ви раскажува една ваква сурова приказна. Се наоѓаме на булеварот Теодосија Гологанов. Додека вие седите пред малите екрани на топло, некој оваа зима ќе помине на ладно. До мене е Мелиса, нашата сограѓанка од тропските краишта. Таа пред многу години се досели овде со своите сограѓани и стана државјанин на Македонија. Мелиса, што барате овде? Фала прво на поканата. Три работи во главно. Одлични услови, бесплатно сместување, исхрана. Четири работи. Одлично сместување, исхрана, пестициди, хигиена и најважно туширање. Да, вие дојдовте по потрага, по подобро утре. Вас ви има ни села Македонија, Скопје, Охрид, Струга, Дојран, Ресен, Преспа. Како се снаоѓате во новата татковина? Се осеќаме доста запоставено, никој веќе не мисли во овие зимски тешки периоди, па ако може гледачите да донираат нешто, би биле многу благодарни. Сите хумани луѓе кои што сакаат да донираат, можат тоа да го направат со топла облека, палмино уље и чоколада од кокос. Да им помогнеме на нашите сограѓани, затоа што тие иако не се родени тука, Македонија ја чувствуваат како своја. Па дури пуште и корени овде. Студио? Ланче, ти благодариме. Ова беше потресната приказна за Мелиса. Ваша е дали ќе помогнете. Ние мрднавме со прст, како што можете да видите од прилогот. Мрднете и вие и пријавете проблем во вашата општина на сајтот www.mrdnisoprst.mk.